Благодарам. Почитувана македонска јавност, денешниот предлог за избор на членови на владата на Република Македонија не е нешто што ќе донесе подобрување во работата на оваа влада или поконкретно не е она што се очекуваше од премиерот. Имено, вчера се разрешија 6 министри од нивните ресорни министерства, а денес се предлагаат нови 4 и еден ист само за друг ресор. Од CV-ата и биографиите за новите предлози не може да се предвиди дали и колку овие имиња ќе одговорат на новите позиции, имајќи во предвид дека и разрешените министри имаа слични или подобри. Она што загрижува е фактот дека премиерот разреши 6 министри, што може би како бројка и не е така мала, но разреши имиња кои многу малку придонесоа во општиот впечаток и мнение кај јавноста дека е потребна и неопходна реконструкција на владата. Денешните предлози за нови министри во владата на Заев се имиња кои ќе се обидат да сторат нешто во нивните ресори, а што нивните претходници очигледно не го сториле, иако премиерот вчера ги испофали сите разрешени, што е навистина многу контрадикторно. Влада која блеска да се реконструира е навистина невидена работа. Тевдовски бил одличен, Николовски најуспешен, а вамо се разрешени. Може би ќе беше подобро сите министри кои ќе продолжат да функционираат во владата на Заев, да ги ангажиравте партиски и нив да ги прогласевте за најуспешни. Ем ќе ги квалификувавте за најуспешни, народот во Македонија ќе се спасеше од нивната успешност. Вака, остануваме со истите ликови кои ја оставија и ќе ја остават Македонија уште долго време во чекалната на Европа, а новите 4 имиња ќе го носат само насловот на владина реконструкција. Ова е доказ дека реконструкцијата на владата не се прави заради тоа што е насушно потребна, туку се прави заради силниот притисок од јавноста. Истата таа јавност не знам колку ќе биде задоволна со новите предлози за министри, бидејќи тие доаѓаат во ресори кои многу помалку имаа удел во општиот впечаток за неуспехот на оваа влада. Овде ќе ги изземам финансии и земјоделие, но секако таму според премиерот беа најдобрите. Сега сигурно ќе дојдат уште подобри, кои на земјоделците и на бизнисмените ќе им ги реализираат нивните барања и постојано ќе бидат со нив во контакт. Кога сме кај контактот со граѓаните, министерот кој не се занимаваше со граѓаните во ресорот животна средина, сега се префрла во ресорот политички систем. Со оваа реконструкција владата останува без 2 министри без ресор, но затоа останува министерот Поповски, задолжен за комуникација, отчетност и транспарентност, кој скоро беше снимен како ги советува вице-премиерите да ги избегнат новинарите. Толку од владината транспарентност. Најтранспарентната влада досега испадна дека е транспарентна само кога ќе излезат на виделина владините скандали и корупции. Останатата транспарентност е далеку од она што го ветувавте. Од сево ова, очигледно е дека оваа реконструкција е обид за купување на уште малку време, обид за глумење реформи и обид за по не знам кој пат прелажување на народот. Народот очекуваше сериозен пристап од страна на еден премиер, кој се соочи со неговото незадоволство на изминатите председателски избори, кои завршија пред месец и половина. На тие избори премиерот вети метла, а се фати само за ситната прашина. Жалам што жртви излегоа овие 6 министри, кои не дека не беа за метла, но пред нив требаше многумина други да се изметат. Така, наместо метлата да се фати најпрво од Министерството за здравство, па Министерството за надворешни и внатрешни работи, Министерството за труд и социјална политика, за информатичко општество и така натаму, па да се префрли на вице-премиерите, метлата ги фати само овие 6 мина, на чии што места пак ќе се појават 4 нови имиња и едно старо. Наместо Николовски, сега ќе го имаме неговиот најблизок соработник. Наместо градежен инженер, сега културата ќе ни ја води специјалист ревматолог.
колегата Милевски е само резултат на коалиционен договор кој овде се испочитува, но затоа пак партијата на колегата Весел Мемеди остана извисена со оваа реконструкција. Премиерот го разреши министерот за финансии кој не знаеше да разликува бруто од нето, но затоа пак самиот премиер не знае да пресмета процент. Да не е трагично, че беше смешно. Ветувањата за чистка во владата спаднаа на 6 министерски места, кои се далеку од оние кои требаа на вистина да бидат разрешени. И додека ние во парламентот ќе дискутираме за божемната реконструкција на владата на Република Македонија, реалноста останува иста, а таа е дека нема се уште 500 евра просечна плата, дека нема се уште 100.000 денари плата за докторите, дека нема студентски град, дека нема лекови на рецепт после 15 во месецот, дека земјоделците ги фрлаат своите производи по реките, дека се останува по старо, само 6 министерски места се заменуваат со старо нови имиња, а метлата останува чиста и неискористена. Во меѓувреме, македонскиот етер ни е преплавен со нови бомби за кои никој ништо не превзема. Во меѓувреме, градоначалници изигруваат шерифи. Во меѓувреме се склучуваат тендери од кои се полнат джебовите на министри и вице-премиери. Во меѓувреме датумот за влез во Европската Унија се одложи за наесен, а ние кутрите уште лани го прославивме. Во меѓувреме капитални инвестиции нема, но има нови задолжувања. Во меѓувреме карванот си врви. Премиерот кој толку силно ја најавуваше оваа реконструкција, пукна во празно. Остануваат клучните министерства во рацете на најблиските соработници на премиерот, а овие новите не верувам дека ќе успеат да го изменат владиниот неуспех од изминативе 2 години. Ваков владин неуспех во една нормална, правна и демократска држава се решава со оставка на цела влада, а не со една ваква бледа реконструкција. Пред 3 дена оставка си поднесе и заменик министерот за образование, а Социјалдемократскиот сојуз излезе со соопштение дека и таа била дел од планираната реконструкција. Навистина разочарувачки овој игнорантен однос кон оставката на еден универзитетски професор. Оваа оставка не треба да ви олисни, туку треба да ве замисли. Минатата година и самиот премиер изјави дека не може да направи реконструкција на владата, бидејќи не може да најде подобри кадри. Може би ова е еден од ретките моменти на вистината кој премиерот ги има споделено во јавноста. Сега неполна година после оваа изјава, премиерот наоѓа нови 4 имиња. Ако ова треба да се третира како успех, тогаш може би треба да го охрабриме премиерот. Има многу успешни и способни кадри во Македонија, но не сите се подготвени да жртвуваат авторитет, знаење и кариера само за да станат министри во оваа влада. Метлата која ви ја подаде еден ваш бивш директор, може би добро ви дојде во изборната председателска кампања, но сега, кога дојде време за нејзина реализација, вие повторно ретерирате. Нема уште многу време за овој народ да се стрпи и да ви поверува. Уште најмногу 1 година имате, а државава ја осиромашивте и испразнивте. Младите уште повеќе заминуваат, возрастните уште повеќе се разочаруваат. А ветувавте намалување на непродуктивни трошоци. Ветувавте намалување на бројот на министерства. Ветувавте крај на режимот. Вие не реализиравте ниту едно единствено ветување од не така далечната 2016. И денешнава реконструкција е уште едно нереализирано ваше ветување. Оваа денешна реконструкција е уште еден обид за прикривање на слабоста на премиерот да се спротивстави на неуспешните кадри во неговата влада. Коалицијските пресметки и калкулации повторно се одразуваат на животот кој го ветувавте. Ветивте многу, а реализиравте многу малку. Со вака реконструирана влада, животот останува само запишан на вашите планови 3, 6, 9, 18, сега веќе 24 и повеќе. Искрено, не знам колку Милевски, Димковски, Исмаили и Нуредини ќе можат да го поправат впечатокот од нивните претходници, но и оној од нивните колеги во останатите ресори. Денешниот ваш обид за реконструкција е во најмала рака обид за себеоправдување. Може би пред себе си имате доказ дека се обидовте, но пред целата јавност вие денес докажувате дека сте се бореле против еден режим,
а воведовте сосема нов и режим кој е далеку појак од претходниот. Ви благодарам. Ви благодарам. Реплика, пратеник од Костадин Костадин.